Чешката компанија за машинско инженерство сега е посветена на производство на картинг возила, авиони, како и на тркачки автомобили. Прага сега ги претстави во предпродукциска серија прототипите на легален хиперавтомобил што треба да се произведува во мали серии. Благодарение на јаглеродот, Боема не тежи ниту 1000 килограми. Двоседот е придвижуван од 3,8 литарскиот твин турбо V6 мотор од Nissan GT-R, кој чесите во својата каросерија го поставија средишно. Како најавуваат, на крајот на развојот јапонскиот мотор би требало да развива 700 коњски сили, додека максималната брзина на Прага Боема ќе биде нешто повеќе од 300 километри на час. Производството е предвидено да започне во Чешка во втората половина на следната година. До крајот на 2023 година рачно ќе се изработат 10 возила, а потоа околу 20 годишно. Кога ќе се произведе 89-тиот примерок, производството ќе запре. Зошто токму 89 примероци? Одговорот е едноставен. Со тоа се обележува победата на Прага Алфа пред 89 години на друмската трка долга 1000 милји во Чехословачка. Предвидено е возилата да им бидат предадени на сопствениците на тркачка патека и упатството да го спроведе искусен тест возач. Цената ќе биде нешто под 1,3 милиони евра без давачки.